Уштеден од пакет од 5 закони кои се носат со европско знаменце за реализација на договорот со Бехтел и Енка за изградба на коридорите 8 и 10Д влезе во забрзаната собраниска процедура и тоа со експресно завршен прв ден од расправата во трајање од 1 час и 10 минути. Расправата за измените на законот за експроприација се водеше во речиси празната сала Борис Трајковски во собранието, во која пратениците од опозициската ВМРО-ДПМНЕ аргументира зошто законот не треба да биде донесен, тврди дејки дека со законот се изедначуваат легално изградените со нелегално изградените објекти до трасата на автопатите. Другата небулоза со која се соочува овој закон е што од веќе категоризирани објекти кои што се бесправно изградени, оние кои што немаат поднесено барање за легализација, нема да добијат надоместок. Но прашањето ми е овде клучно. Оние кои што го изготвувале и ја разработувале оваа тема, требало да знаат дека упис во Агенција на катастар на недвижности има и по други основи. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, кои поднесува три амандмани на предлог законот, ја спореа и финансиската рамка од 300 милиони евра, дадена од владата за чинење на експроприацијата. Како сте ги предвиделе тие 300 милиони евра, дека ќе кошта експроприацијата, а немате проект. Немате ниту геодетски елаборат за нумерички податоци, од кој што јасно ќе се види колкав е појасот на експроприација, каде поминува тој појас на експроприација, низ кое земјиште поминува тој појас на експроприација, каква култура има тоа земјиште, која класа има, колку треба да е обештетувањето, така се пресметува, колку чини експроприацијата, го знаете вие тоа, почитуван министр. Министерот за финансии Фатмир Бесими беше единствениот кој денеска го бранеше предлог за законското решение во комисијата. Не се работи за експроприација на нелегално изградени објекти, апсолутно не тема. Само се регулира правото на закупнина за време на сместување, за да нема застој во проекти, и тоа само за тие што со други закони донесени од 2012 во рокот до 2018 доставиле предлози за легализација, а државните институции, од локална власт пред се, но и други институции, се уште не ја завршиле постапката. Расправата за предлог законот за експроприација пред Комисијата за европски прашања ќе продолжи в понеделник, кога и ќе се гласа за него.